Дали сме задоволни, деца? Да. Да. Дали ни е убаво во продолжниот престој? Да. Да. Весела, но и работна атмосфера во првата паралелка за продолжена настава во најголемата осмолетка во регионот „Дед Дуљо Малешевски“ од Берово. Пишувам домашната, кажи ми. По математика. Пишуваш домашна? Да. И тешко е? Не. А шо е задачата, кажи ми? Броевите од 1 до 20. Браво. Тешко е? Не. Учителката ти помага? Не. Јас лично сум задоволна од работата. Ангажирам се максимално колку можам да им помогнам и на учениците, да им помогнам и на родителите. Навистина е задоволство да се работи со такви мали, убави дечиња. Воведувањето на продолжената настава во Берово е на барање на родителите, кои сега децата од училиште ќе ги земаат по 15 часот и 30 минути. Оваа група е за учениците од прво до трето одделение. Сите ученици кои сакаат да бидат вклучени во овој продолжен престој по завршувањето на редовната настава се преземаат во посебна просторија и овде ги продолжуваат да ги пишуваат домашните работи и рекреативниот дел. Финансискиот дел за продолжниот престој е од буџетот од самото училиште, додека само родителите ја плаќаат исхраната. Таа е 850 денари. Капацитетот на првата паралелка за продолжена настава во Берово е 34 деца. Според интересот на родителите, од училиштето очекуваат овој капацитет да биде исполнет.